Jaglika më gluar që met gazeto i u shenis që shenis o shëndot kliam ta e togo naftoro karamel cila sorta ima mbakva ima da nap poleka zhiti boga poleka znači go pram veko je prenesvena receptava go isturi da strezo ne možem ja od mi je ajde nema vrska izbora probaj go ne da go isturiš probaj go ima da napram vaka je cila sorta ima vakvi samo vina da napram oho ima da napravim je biznis neš mnogo jak probaj pa te strezo kaži a ti sam li go gaziš grozio kako ali kaj dozvoljam ja čuš da noga da go gazi grozio moje само мој ножни прсти може да чепке грозје никој друг. Има да направам вакво шо. Пусти и неколку тревки му имам клајано, ама ти кажам што имам клајано, че треба топерам. Тајна е. Пробај, слободно пробај. Си тебе да? Пробај. Како ти си вика вино? Чекаш ти ме. Шо е вака? Стефанели. По мене? По тебе. А? Така звучи по италијанско малу, така француско, ова ќе видите оригинал. Стефанелли. Просекко шампанјо, Стефанелли. Звучи. Ај, на здравје. Ајде. За убаво зарно, како што е нашава земја, Мераклија за вино, мислам дека коалва ќе од нашево. Ајде.